Тројца Кочанци се обиделе преку граница да пренесат 14 килограми марихуана, вредна над 50.000 евра. Дрогата ја спакувале во поединечни паковки и ја сокриле во подот на автомобилот со кој од Македонија преку Делчево тргнале за Бугарија. Лицата пројавувале нервоза во текот на вршењето на интервјуто од страна на царинските службеници. При преглед на возилото, во подвозието на самото возило, под тапацирот, во фабричките шуплини, пронајдени се 28 опаковки, наполнети со зеленкаста тревкаста материја, која на тестер пројавила присуство на опојна дрога марихуана. Дрогата е пронајдена при детална царинска контрола, откако возилото марка Ауди, во кое имало тројца македонски државјани, од Македонија се обиделе да влезат во Бугарија. Лицата и дрогата се предадени на царинските инспектори од Одделението за истраги за понатамошна истрага. По извршено вештачење во МВР оддел за кримтехника, потврдено е дека пронајдената материја е марихуана со вкупна тежина од 14.050 грама. Во тек се активности за целосно расчистување на случајот, а јавното обвинителство веќе подготвува пријави за трите лица осомничени за шверц на дрогата. Од почетокот на годината, ова е 12-ти откриен обид за шверц на дрога, при што се запленети 102 килограми марихуана, 1 килограм амфетамин, 96 таблети метамфетамин и 19,5 килограми хероин.